Гоце Делчев бил основач на четничкиот институт на организацијата. Бил еден од главните ревизори на четите, човек кој што го уредил четничкиот институт на внатрешната македонска револуционерна организација. Навистина, кога се зборувало за македонската револуционерна организација, обичниот македонски народ го ја препознавал организацијата во името на големиот Гоце Делчев. Од тоа што има објавено во архивската граѓа, има некои документи кои што сведочат за моментот на убиството на Гоце Делчев. Дел од македонските историчари сметаат дека се работи за предавство од страна на некои локални селани. Меѓутоа, тој кој што бил обвинет за предавството на Гоце Делчев, организацијата врз него никогаш не извршила екзекуција.